Amnesty International ги обвини богатите земји дека покажуваат целосно отсутство на лидерство во справувањето со бегалската криза. Во годишниот извештај, објавен денеска, се наведува дека само 10 земји имаат згрижено 56% од бегалците во светот и оти тие се едни од најсиромашните. Генералниот секретар на Амнести, Салел Шети, изјави дека овие земји создаваат помалку од 2,5% од светскиот бруто домашен производ. I think the irony of the situation is that 10 countries who happen to be in the neighborhood of where the refugees are coming from are hosting more than 56% of the refugee population in the world, and the richest countries in the world who can absorb many more refugees are doing close to nothing. And the UK. Според Шети, Британија е прилично тажен пример за тоа. Имено, од 2011-та година таа земја, како што изјави, прифатила само околу 8.000 бегалци, додека во една земја како Јордан, која е 10 пати помала од Британија, има 655.000 бегалци од Сирија. Амнести предлага товарот на бегалците да се подели поправично, според територијата на секоја земја, незиното богатство и моменталната населеност. Шети додава дека е време светот да излезе со она што тој го нарекува план Б за справување со 21 милион бегалци во светот. Ако 60 до 90 земји заеднички ја поделат одговорноста, тогаш ќе имаме многу поинаква ситуација и проблемот ќе може да биде решен, рече тој, додавајќи дека станува збор за рамномерно распоредување на 0,03% од светската популација. Според последните податоци на Високиот комесаријат на Обединетите нации за бегалци, ниту Кина, ниту Русија или некоја земја од Персискиот залив немаат прифатено бегалци од Сирија. Amnesty International ги стакнува Германија и Канада како добри примери на лидери во исполнувањето на нивните ветувања во практика и ги повикува и другите богати земји да го следат нивниот пример. It's not a question of just talking about these numbers, because behind these numbers are real people. And I mean, I think what we are finding really frustrating is that this is a big problem on the one hand, but it's a problem that can be solved. Високиот комесаријат за бегалци соопшти дека бројот на луѓето кои насилно се раселени во светот оваа година најверојатно далеко ќе ги надмине рекордните 60 милиони во минатата година, вклучувајќи ги 20 милиони бегалци од сириската војна и другите воени конфликти во светот. Во меѓувреме, италијанската крајбрежна стража соопшти дека само вчера незините припадници успеале да спасат над 6.000 мигранти кои се обидувале да стигнат во Европа на 39 брочиња. Тоа е најголем број на спасувања во еден ден. Најмалку 9 мина од мигрантите се удавили. Италијанските власти прецизираат дека само во едно гумено броче имало над 700 мигранти. Според најновите податоци од почетокот на годинава досега во Италија пристигнале 132.000 мигранти, додека над 3.000 се удавиле.